Добро ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Се надевам дека сте ги уплатиле своите седум среќни броеви за вечерашното коло. Уште на самиот почеток да ви кажам дека нашата седумка вечерва изнесува над 1 360 000 евра, а тоа претворено во денари е над 83 700 000 денари. Сума која може многу нешта да промени во вашиот живот, поточно да го смени комплетно вашиот живот на подобро, се разбира. Но пред да започнеме со извлекувањето, сакам да ги поздравам трите прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Девојки, дами, добро вечер. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска е вечерва во улога на претседател, па Елена, дали го имаме она зелено светло и дали е направено она потребна проверка, нели, пред секое лото извлекување? Така. Најнапред да ве поздравам сите вас, добро ви вечер. И она што останува да ве известиме дека сѐ е подготвено и може да започне и ова наше извлекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме веднаш по краткиот џингл, останете со нас до самиот крај. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки, веднаш потоа можеме да ги извлечеме седумте среќни броеви. Вкупната уплата за вчерашното 32-ро коло е 6 606 660 денари. Има одиграно 220 222 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 303 330 денари, а фондот за седумка, како што кажав на самата најава, над 83 700 000 денари. 32-то коло од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерашните седум среќни броеви, што ќе ни донесат истите. Дали ќе славиме за седумка вредна над 83 700 000 денари. Во очекување сме на првиот вечерашен лото број, а ова наше лото извлекување го започнуваме со бројот 30. Првиот лото број е бројот 30. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. 30 па 37, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 13. Го извлековме бројот 13, често извлекуван број во Лото 7, 13. На ред е четвртиот број. Заокружете го бројот 6. Го извлековме бројот 6. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 72 четворки. Тоа е моменталната состојба, но верувам дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. Заокружете го бројот 12. Петиот извлечен број е бројот 12, а овој број ни донесе шест петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Шестиот број е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Две шестки, 22 петки, многу четворки. На две места се чека само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број. Седмиот лото број е бројот 31. Го извлековме бројот 31 и овој број ни донесе уште две шестки, што значи вкупно имаме четири шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумка немаме вечерва, останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Ова се среќните броеви: 30, 37, 13, 6, 12, 14 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 12, 13, 14, 30, 31 и бројот 37. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со Шест погодоци имаме, четири добивки со вредност од 198.137 денари. Со пет погодоци имаме 124 добивки со вредност од 4261 денар. И со четири погодоци имаме 2200, така, 2205 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 84.700.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Пред да продолжиме со втората игра Џокер, би сакала да ви пренесеме дел од атмосферата, од денешната атмосфера која што се случи на промоцијата која што ја направивме пред новото уплатно-исплатно место на Државна лотарија, која што се наоѓа во центарот на Скопје, поточно на улицата Свети Климент Охридски. Па да погледнеме. А играм за децата, земам така. Да? А што обично? Милионер и од овие сакаат. Интересни се, обично и се паја пак да си земат и така, интересно е. До мене е господин Павле, кој е редовен играч на играта Лото 7. Павле, кои се вашите седум среќни броеви? Моите се, имам 5, 13, 21, 23, 25, 35, 33, 35. И така. Али играм редовно, на пример, играм Лото, две ливчиња по 360 денари, со два џокера ги играм, 720 денари, среда и сабота ги играм. И играм доме, стадок доме. Станете добитник на нашата премија, Лото премија, како би ја потрошиле? Па, сега ќе би раздели на внуците, да речеме, имам еден внук кој е студент на медицина и две близначки имам. 6 години, сега прво одделение ќе започнат у септември, од синот, а ова од ќерката. Би дал на нив, па, по еден стан. Добро, синот си има стан, ама сепак нешто и за внуките ќе дадеме. Така. И така. А дали некогаш еве си ја предизвикал среќата со играта Лото 7? Сум играл, да, сум играл. Не во скоро време, ама сум играл. Добро, сега премијата вечерва изнесува над 1.360.000 евра. Што би направил со оваа сума, односно како би ја потрошил истата ако станеш добитник на нашата седумка? Па, не знам, би патувал негде со децата мои. Денешниот ден, заедно со екипата на Државна лотарија го искористивме да се дружиме со верните играчи на игрите на среќа на Државна лотарија токму пред нашето ново отворено уплатно-исплатно место, кое што се наоѓа во центарот на Скопје, на улицата Свети Климент Охридски. Па, драги мои, не заборавајте да си ја предизвикате среќата токму со нашите игри на среќа во ова наше ново отворено продажно место. Се надевам дека токму ова место ќе донесе многу среќа, многу големи вредни добивки од инстант лозовите, но и од играта на среќа Лото 7. Така е, предизвикајте ја својата среќа токму со игрите на среќа на Државна лотарија и посетете го ова наше ново уплатно-исплатно место кое што се наоѓа во центарот на Скопје, како што кажав, на улицата Свети Климент Охридски. А сега можеме да продолжиме со втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Сѐ е подготвено за Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло, 32-ро по ред, е 753.510 денари. Фондот на добивки е 376.755 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.660.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова е вечерашната Џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 8. Потоа запишете го бројот 7. Уште една седумка. Така е, третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот џокер број е бројот 6. И последниот број е бројот 8. 877 768. 877 768. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Да видиме што ни донесе оваа комбинација. Не сме лоши, немаме добивка со шест погодоци, но погледнете, имаме две петки вечерва со вредност од 74.135 денари. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 12.463 денари. Со три погодоци имаме 49 добивки со вредност од 1017 денари. Со два погодока имаме 445 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 4250 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 милиони 700 илјади денари. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, како од играта Лото 7, така и од играта Џокер, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. А на самиот крај би сакала да ве потсетам да не го пропуштате утрешното издание на емисијата Седмо небо, затоа што имаме фантастични гости. Погледнете за кого станува збор. Gdje si, budalo? Pa mi te tražimo već pola sata, nisi normalan. Proglašenje pobjednika je za 3 minute televizijskoj, pa dobro i? Pa ti si pobijedio. Оваа недела не го пропуштајте најновото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Seo je za klavir i krenuo je a, na, na, de, de, you. U 10 minuta nastala je pjesma, za 5 dana bila je snimljena, za 10 dana već imala 5 milijuna klikova. Се дружиме со големата музичка ѕвезда Петар Граша и нашата прекрасна Андријана Јаневска. Бидете со нас во 21 часот на Канал 5 телевизија. Така е, се дружиме утре со Петар Граша и Андријана Јаневска. Следете не, а секако бидете со нас и секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Чао, чао!